Се реализира последната сесија од предвидените работилници за изработка на акционен план за економско јакнење на жените во општините Битола и Кичево, која што беше посветена на подготовка на оперативен план за акцискиот план за 2016 и 2017 година, која што произлезе како продукт од вториот циклус на работилници. Самите акциски планови, а сега и оперативните планови, односно оперативниот план што ќе го работи групата која што е позади нас, нели, засегната, односно учесниците. Тука се претставници од граѓанските организации, понатаму од единиците на локалната самоуправа и од сите други релевантни институции, како Агенцијата за вработување на Република Македонија или регионалната канцеларија тука во Битола. Значи, сите тие активно учествуваат во подготовката на овој оперативен план, чија што главна цел, како што рековме, ја има да ги зајакне економски жените во општина Битола, сега конкретно. Во склоп на овој проект ќе бидат поддржани две пилот мерки од самиот акциски план, кои што директно ќе бидат насочени кон помагање на економското јакнење на жените. Пилот мерките треба да произлезат и да се дефинираат сега на овие работилници. Значи, ние имаме донесено акциски план кој што има повеќе стратешки цели. И во нив, во секоја стратешка цел има неколку мерки по стратешка цел. Така да сега целната група ќе одлучи кои се најпотребни од една страна, од друга страна, кои се мерки кои што би биле возможни да се одржливи, навистина да дадат реални резултати, да им помогнат на целната група. Според граѓанските иницијативи, на жените моментално им е најнеопходно економско самостојување. Според направените истражувања, жените во Битола многу ретко во своја сопственост имаат имот, што дополнително ја отежнува нивната цел кон економско јакнење.